Имате големо искуство, најквалификувана сте. Тазе сте мажена, без деца. Значи ќе раѓате? Па да. Фала, ама нас ни треба некој што не планира деца наскоро. Проверете го Волтаров, изгледа кај краде, прием. Ако е вообичаено, не значи дека е праведно. Три пати мери, еднаш сечи, но никогаш не дискриминирај.